Брегалница е на врвот од табелата во Втората македонска фудбалска лига со 13 бодови, колку што има и Беласица, која е втора поради гол разликата. Штипен имаат 15 постигнати погодоци и четири примени, а пак Беласица има 14 постигнати погодоци и пет примени. Кужуф е во одлична форма со учинок од три победи, две ремија, а тимот од Гевгелија има најдобра одбрана со два примени погодоци на пет одиграни натпревари, а на своето конто има 11 бодови, колку што има и Шкендија Рачиново, која е четврта. Скопје е петта на табелата со 10 бодови, а тимот од Автокоманда врза две победи во низа, додека пак Новаци е на шестото место со девет бодови. Следува Охрид како седми, кој има осум бодови. Осми е Детонит Плочковица од Радовиш со седум бодови на своето конто, колку што има и тимот на Осово, кој се наоѓа на деветото место. Тетекс и Вардар Неготино имаат шест бодови за делба на 10-тото место. Каменица САС е на 12-тото место со пет бодови, Слога Виница е на 13-тото место со три бодови, а толку има и Преспа. Екипата на Победа е на претпоследното место со само еден освоен бод, а пак на дното е Големо Конјери, единствениот тим кој нема освоено бодови. Најдобар напад има тимот на Скопје, кој реализираше 16 погодоци на овие пет натпревари, а пак Кожуф има најдобрата одбрана со два примени погодоци. Екипите на Победа и на Големо Конјери се единствени кои немаат триумф во новата сезона, а по четири бодови имаат Брегалница и Беласица, најмногу порази има Големо Конјери.